Јас сакам пред медиумите да се види која е разликата меѓу оваа место тука, која вие веројатно албанска ли ја рачунате? Какво место ја рачунате? Меѓу ова место и таа. Зарем не е ист град, зарем не сме иста држава? Зошто тука може да не спрече? Зошто не спречувавте да го издржиме воопшто? Пасош или да земе да поминеме таа? Кој е министер што ќе ви затреба? Верувајте. Па ние не дозволувате ние мирно да си одиме. Што сте ги мачили овие полицајци толку? Нека си праве одмор луѓето. Јас си ја гарантирам безбедноста на овие луѓе. Зашто барате тогаш писмено од вас да бараме ние? Ќе тргнеме, ќе не заоставите, кај ќе дојде мерак и така ќе биде секој ден. Зашто барате писмено да ви се јавуваме? Писмено барање имаме, писмен одговор дајте ни. Баре толку бидете луѓе, бе. Што е ова, бе? Овдека е граница, албанци, бе, муслимани, бе, не смеат натаму. Таа порака ли сакате да ја пратите, бе? Дека полицијата македонска се плаши од деца ли, бе? Треба и македонскиот народ да се вклучи во овој протест. Хасан, луте, Хасан. 10-годишни деца ли ќе прават проблеми физички, ќе ве напаѓаат, што ќе ви прават? Имате организатор, имате кој ви одговара, сите ви кажуваме дека нема да се деси. Па баре јавете се, имате претпоставени, и вас ве разбирам. Вие лично не можете ништо, ама имате претпоставен, бе. Јави се. Што значи ова? Тука не може, зашто кеф ми е? Па не може, бе, јас сум колку ти граѓанин. Чак што више ја плаќам данок, ти пари земаш, плата земаш. На што личи, бе? Јавете се, бе. Ако е вашата порака, ако претпоставете